Господине Велков, ги имате ли добиено субвенциите од минатата година и соглед на ситуацијата во нашава земја, после изгледа тешко дека ќе може да бидат исплатени субвенциите? Па не само јас, кога станува збор за исплата на субвенциите, барам најголемиот процент од земјоделските производители, сите оние кои аплицирани на база за субвенционирање во земјоделското производство и сите оние кои се стекнале со право на субвенционирање во земјоделието, барам 80% што се однесува за субвенциите од 2016 година не сме ги добиле. Иако законската регулатива вели да член 61 став 2 сите субвенции кај оние земјоделски производители кои аплицирале на база земјоделие треба да ги добијат во текувната година. Што значи, ние субвенцијата требаше да ги добиеме уште до 31 декември 2016 година. Меѓутоа, сведо сме вие, како што прашавте оваа година, политиката најверојатно си го зема својот замав и цехот ќе го платиме ние земјоделските производители, бидејќи. Ако политиката налагаше дека требаше негде во април месец да има избори, ги немаше, потоа во мај ги немаше, во јуни ги немаше, во септември ги немаше и мислам дека се одржа некаде 11 декември. Од друга страна, законската регулатива за одржување на избори вели дека барем 40 дена пред одржување на избори не смеат да се исплакиат никакви средства, што значи дека и субвенциите не смеат да се исплакиат. Меѓутоа, пак е член 61 од Законот за субвенционирање во земјоделие вели земјоделците се должни да ги добијат субвенциите текувната година до 31 декември, што значи нигде не се налага и нигде не се спомнува во случај на изборна година дека ќе се тангира или ќе се одолговечува исплатата на субвенциите. Од друга страна, сведоци сме барам од 1 јануар па веќе 2-3 месеца се што се случува со оваа техничка влада. Икс пати се спомнуваат тендери, икс пати се спомнуваат исплати или финансирање на некои проекти. Што значи, никој не води никаква грижа со нашиот земјоделски производител. Значи ли тоа дека владата недомакински планирала за 2016 година, бидејќи во декември беа изборите, ако треба да се почитуваат законите, требало да се исплатат и порано субвенциите? Па, мислам со самата постапка на донесување на буџет, во која ставка влегуваат и средствата за исплата на субвенциите, е донесен негде декември месец 2015 година, што значи од една страна се планирано дека треба да се исплатат тие средства на база субвенционирање на земјоделските производители, од друга страна, еве до ден денес, иако веќе 14-15 месеца се поминани од законската регулатива што требаше да се исплатат субвенциите, ние се уште не сме ги добиле, а еве како што гледате од терен, нашиот земјоделски производител лека полека влегува во новиот циклус на производство, влегува во нови трошоци, а како сето тоа ќе го покрие, останува времето да го каже. Бидејќи знаеме дека колку толку барам со субвенциите, а мораме да го потенцираме и податокот од минатата година дека субвенциите нашиот земјоделски производител што се однесуваше за 2015 година веќе во февруар месец ги имаше добиено. Дали ви се потребни овие пари сега пред отпочнување на новата сезона и стравувате ли кога може да ги добиете субвенциите? Па според сето она што се случува на теренот со големени цени на репроматериали, семенски материјали и останатите репроматериали, дали полиетиленско платно или останатите пак ќе потенцирам репроматериали, со зголемени цени мислам дека неопходно ќе беше да бидат исплатени субвенциите на нашиот земјоделски производител за колку толку да ги покријат основните трошоци во новите инвестиции за новиот циклус на производство. Стравувате, кога ќе ги добиете субвенциите од оваа година? Имајќи во предвид дека немаме влада. Па по се изгледа имаме министри, а немаме влада. Има се спомнува дека имаме техничка влада, меѓутоа таа влада ги извршува уврските во некои други сфери, пак ќе потенцираме дека еве сведоци сме колку тендери се извршени, колку задолжувања за некои си проекти, а кога станува збор за нашиот земјоделски производител, нигде не се спомнува. И пак ќе потенцираме, мораме да го кажеме податокот според сето она што се случуваше во минатата производствена година, високи цени на репроматериалите, а откупните цени на нашите производи беа доста ниски, мислам тешко ќе се справува нашиот земјоделски производител со почетокот и со стартот на новиот циклус на производствената година, а ќе бидеме сведоци дека се поголем број на површини нема да бидат засадени со земјоделски култури.